Деновите на македонската култура, наречени Допир на Македонија во Белград, во организација на Здружението Македониум, завршија со вечер на македонски фолклор. Те сакавме на крај да завршиме со нашиот убав македонски мелос, со тоа што ги промовиравме триото Гавровски од Полошко, од Тетово, кои се носители на тоа гласоечко пеење кое е прогласено за македонско духовно добро и заштитено од страна на УНЕСКО, на листата УНЕСКО. А исто така сакаме малце, со оглед дека ова е се во чест на сесловенските просветители Кирил и Методи, да имаме уште гости од некоја словенска земја, така да го поканивме женскиот вокален хор Роса, рускиот хор, да ни бидат гости и направивме, ми се чини, една убава презентација и промоција на народната изворна песна, која на сите нас кои сме надвор од својата татковина е дел од нашето битие и пулсира во нашите срца и души. Така да мислам дека ова беше најубава завршница на Деновите на македонската култура. Ги почнавме со македонската вечер, со етно вечер, ете и завршивме со етно фолкот. Програмата започна и заврши со настапот на триото Гавровски од Тетово, кое веќе пет децении ја негува автентичната македонска традиционална изворна музика. Децении и децении наназад, семејно, од колено на колено ја пренесуваме традицијата на гласојачко пеење. Оние песни кои што се заборавени, но оние песни кои што јас ги нарекувам еден фотоалбум, кога ќе ги разгледаш и кога ќе се присетиш на сите убави моменти проживеени во родната Македонија, посебно за овие, да речем, Македонци кои што не живеат на родната грутка. Тоа се песни кои што едноставно со акламација беа признаени во Намибија во декември 2015 година. Се донесе еден акт со кој што се обзнани дека постои македонска култура и традиција од западниот, северозападниот дел на Македонија. Гласоечкото пеење е специфично пеење. Ако почнам да го објаснувам, ќе треба многу време, но накратко ќе кажам дека тоа е полифоно пеење, особен раритет, бидејќи машкото вокално пеење во Македонија е застапено, да речем, унисоно. Ваквите полифонски пеења во двоглас или триглас се многу ретки. Горе што се бели бре, горе шарпла. Задоволство ни е што можеме да ја промовираме оваа традиција, оваа уникатност, ова фолклорно богатство, нечуено, неизрекламирано, неиспромовирано. Јас настапувам со мојот татко, со мојот чичко, Милорад и Васо Гавровски, претходно беа како браќа Гавровски, имаме освоено многу значајни награди од врвни авторитети во областа на етномузикологијата, на фолклорот. Пред публиката во Академија 28 со стари македонски народни песни се претставија Сузана Бјелица од Нови Сад и пеачката група Тоше Проески од Качарево. Вечерва ќе отпееме блок песни „Твоите очи, Лено“, „На срце ми лежи, мила мамо“, „Љуби ме, љуби ме“ и „Стани, моме, да заиграм“. Присутните беа изненадени и од новиот репертоар на пеачката група Македониум, но и од изведбата на македонски народни песни од аматерскиот женски хор Роса од Белград, кој негова руски, белоруски, украински и народни традиционални песни.